Промовиран е новиот пешачки мост на река Брегалница во Делчево. Станува збор за заеднички проект на Министерството за локална самоуправа, Општина Делчево и Центарот за развој на Источен Плански регион. Денеска сме тука да го отвориме овој пешачки мост, кој што е заедничка инвестиција на Министерството за локална самоуправа и Општина Делчево. Една од најголемите барања кои што ги имаат делчевци на форумите кои што ги организираме ние или Швајцарската развојна агенција беше токму изградбата на овој мост и мене ми е драго што денеска тука сме сведоци на неговото пуштање во функција. За овој мост инвестирани се 8.200.000 денари, од кои што 60% средствата ги обезбеди Министерството за локална самоуправа, а 40% ги обезбеди градот Делчево. Новиот пешачки мост е мултифункционален и ќе ги спојува стариот и новиот дел на градот. Овој мост е многу функционален, односно го поврзува стариот и новиот дел на градот и овде имаме комуникација на граѓаните со многу институции на локално ниво, како детска градинка, основно училиште, локална самоуправа, јавна локална библиотека и оваа прилика можам да најавам и со изградбата на градскиот зелен пазар, кој што ќе биде на 200 метри од мостот Брегалница. Од какво значење ќе биде новиот пешачки мост за граѓаните од Делчево? Направено нема што. Ова е петка. Многу не е добро овој мост е на работниците. За мене, близко на работа, не може да закаснат. Со овај мост направи многу добро. Инаку новиот пешачки мост е во рамки на проектот «Збогатување на туристичката понуда». Се работи за проект кој што е финансиран преку програмата за развој на планските региони од националниот буџет преку Министерството за локална самоуправа и кофинансирање од страна на Општината. Изведувачот G-Call од Струмица како компанија која што е доста сериозна направи навистина овој грандиозен објект да биде ставен во функција и сите ние да се гордееме со овој објект. Дополнително направена е и пристапна рампа за инвалиди, а асфалтирана е и улицата која води до новиот пешачки мост.